Почитувани слушатели на Македонското радио Македонски глас, добро утро, добар ден. Се надеваме дека во следниот час ќе успееме да го задржиме вашето внимание со нашиот музички избор. Оваа емисија е под покровителство на нашата Македонска православна црква Раѓање на Пресвета Богородица. Денеска ќе започнеме со излагањето на нашиот отец Драган Јорданов. Во името на Отецот, Синот и Светиот Дух, амин. Во името на свештенството при Македонската православна црква Раѓање на Пресвета Богородица, до сите почитувани слушатели на Македонското радио Македонски глас, верници на Македонската православна црква, добро утро и добро се најдовме. Нека ни е за многу години денешниот ден. Ден во кој го празнуваме големиот светител, светиот Јован Богослов, апостол и евангелист. Светиот Јован Богослов, апостол и евангелист, действеник и ученик кој Христа го љубеше, е Заведеев син и син на Саломија, ќерка на Свети Јосеф Целомудрениот. Споменот на овој голем светител, уште нарекувајќи го и син на молнијата, се слави на денот на неговото упокојување. Поради тоа што секоја година на гробот на светиот апостол и евангелист Јован излегувал мек прав кој верните го собирале и од него се случувале голем број чуда и излекувања. Црквата го слави и споменот на овие чуда на Свети Јован Богослов на 21. мај. Поради посечениот огнен и жртвен идеал на Христовата љубов, овој апостол е наречен и апостол на љубовта, а поради неискажаните височини на неговата богословска мисла, доделен му е и орелот како иконографски символ на неговата теологија во која се откриваат Божите тајни. Воедно, тој е и првиот богослов на православната црква. Светиот Јован Богослов бил повикан заедно со неговиот брат, постар брат Јаков, да биде апостол од самиот Христос. Повик кој тие веднаш го прифатиле и пошле по него. По прифаќањето на овој повик, светиот апостол никогаш не се делел од својот учител и постанал еден од тројцата апостоли кои биле посебно блиски со него. Тој бил присутен при воскреснувањето на Јаировата ќерка, како и на светото преображение на планината Тавор. На тајната вечера пак Свети Јован седел веднаш до Христос, полагајќи ја својата глава на неговите гради. Потоа го следел учителот во Гециманската градина, откаде Христос бил одведен во дворот на правосвештениците и оттаму на судот па на Голгота. Сето време светиот Јован Богослов бил покрај својот учител, жалејќи го и оплакувајќи го со своето срце. Покрај крстот, тој стоел заедно со Пресвета Богородица, слушајќи ги зборовите на распнатиот Господ упатени кон Богомајката: Жено, еве ти син, и кон него еве ти мајка. Од тој момент светиот апостол, како сакан син, се грижел за Пресветата Богородица и нејзи служел се до нејзиното успение. По успението на Богомајката, светиот апостол Јован заминал за Ефес и во другите градови на Мала Азија, за да го проповеде Евангелието, поведувајќи го со себе и својот ученик Прохор. Запловил со еден брод кој пострадал од голема бура и сите патници биле исфрлени на брегот, освен светиот Јован, кој се чинело останал на морското дно. Свети Прохор горко го оплакал својот духовен отец и раководител и сам заминал на Ефес. На 40-тиот ден од неговото патување, здогледал како морето исфрла тело на еден маж. Кога се приближил, го познал апостолот Јован Богослов, по кој по се изгледа го преживеал бродоломот и бил сочуван жив од страна на нашиот Бог и Спасител Исус Христос. Тогаш заедно продолжиле кон Ефес,
каде свети Јован Богослов неуморно го проповедал Христа на незнабожците. Неговата проповед била придружена со многобројни и големи чуда, така што бројот на верните растел секојдневно. Таму, во тоа време, започнал прогонот на христијаните од страна на императорот Нерон. Јован бил однесен на судење во Рим, каде бил осуден на смрт поради исповедање на верата во Христовото воскресение. Но Христос го спасил својот избраник. Апостолот испил цел полн сад со отров, но преживеал. Подоцна исто така останал жив и неповреден, отказан полн со врело масло во кој бил фрлен по наредба на мачителите. Откако виделе дека не можат да го убијат, светиот апостол бил испратен во прогонство во Патмос. Таму апостолот поминал долго време, продолжувајќи ја својата проповед и чинејќи многу чуда. На тој начин ги преобратил сите жители на островот, осветлувајќи ги со светото Евангелие и изгонувал демони и многу луѓе излекувал во ова место. Потоа ова предизвикало гнев и страв кај локалниот жрец, особено кај главниот жрец Киноп, кој ги повикал да го убијат апостолот. Но Јован, преку благодатта Божја, појавена во него, ги уништил сите демонски моки со кои Киноп располагал за на крајот самиот жрец да исчезне во длабочините на морето. Апостол Јован се повлекол заедно со својот ученик Свети Прохор на осамен на височинка, каде се оддал на 3-дневен пост. Кога се молел, земјата се тресела и молњи удирале. Прохор се исплашил и паднал на земја, а Јован го кренал и му кажал да го пишува она што ќе му го каже. Јас сум Алфа и Омега, почеток и крај, вели Господ, кој бил и кој иде Седржителот. Ова се зборовите во Откровението на 1 глава 8 стих, откривајќи го Божиот дух преку светиот апостол. На тој начин, околу 67-та година, било напишано Откровението Јованово, познато и како Апокалипсис, една од најконтраверзните книги во Светото писмо. После неговиот продолжен прогон, апостолот бил ослободен и се вратил во Ефес, каде продолжил да ги чува христијаните од лажните учители и нивните лажни учења. Токму во тој период во Ефес, во 95-та година, светиот апостол Јован го пишува Евангелието, кое го носи неговото име. Во него тој ги повикува сите христијани да го љубат Бога и да се љубат меѓу себе, и преку оваа љубов да ги исполнат Христовите заповеди, поради учењето дека човекот не може да се приближи на Бога освен преку љубовта. Црквата го нарекла Свети Јован апостол на љубовта, надживувајќи ги другите апостоли. Свети Јован Богослов бил единствениот жив сведок на земниот живот на Спасителот и неговото учење. Во неговите 3 соборни посланија, Свети Јован говори за значењето на љубовта кон Бога и ближниот. Веќе во поодмените години разбрал дека некој млад човек застранил од вистинскиот пат и пошол како водач во некоја банда на кратци. Свети Јован пошол во планината да го побара, и кога младиот човек го видел старецот, поител да се скрие, но светиот апостол Јован сепак го пронашол и му рекол дека ќе ги преевземе сите негови гревови на себе, само доколку младиот човек се покае и не ја уништи својата душа. Потресен од силната љубов на светиот старец, младиот човек се покајал и го исправил својот живот следејќи го Христа. Кога наближило времето на неговото заминување или упокојување од овој свет, тој заминал надвор од ефеските граници заедно со семејствата на неговите ученици. Ги замолил да му подготват гроб во вид на крст во кој легнал и замолувајќи ги своите ученици да го покријат со земја. Учениците насолзени го целивале својот возлюбен учител и бивајќи послушни го покриле неговото лице со лесен материјал, а потоа целото негово тело со земја.
Кога другите ученици дознале за погребот на својот учител, дошле на истото место, сакајќи да се простат со него. Го откопале гробот, но гробот го нашле празен. Нека нашиот Бог и Спасител по молитвите на светиот Јован Богослов, апостол и евангелист, на сите нас ни дарува телесно здравие и духовно спасение. Оваа прилика сакам да искористам и да ве поканам сите вас на света божествена литургија утре со почеток во 10:30 часот, каде што сите заедно ќе се помолиме на Мајката Божија и на свети Јован Богослов да се помолат на нашиот Бог и Спасител Исус Христос за наше телесно здравие и духовно спасение, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Има ли песна пеяна? Јас да ја пеам за Има ли зборови кажани? Има ли јас да ги кажам за неа? Јас да ги кажам за Има ли солзи горчни? Јас да ги пијам за неа. Јас да ги пијам за
Duboko v gradi skrijena, duboko v gradi Sacam da ti doida, sunosti sacam da ti doida, na taja slatka večera, na to vino crveno abre budalo. Na taja slatka večera, na to vino crveno abre budalo. Lošo vreme me zafana, lošo vreme me zafana, sitna rosa zarosi, silno vetre poduna, ne može da dojda. Sitna rosa zarosi, silno vetre poduvra, ne može da dojda. Kakov junak ti će bideš, kakov junak ti će bideš, od rosa da se isplašiš, kaj mene da ne dojdiš, a bre budalo. Od rosa da se isplašiš, kaj mene da ne dojdiš, a bre budalo. Sonce od tvojte rusi kosi. Покрај веќе познатите тулумби, баклави и разни други сладкарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасничко печење на паунд. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586 739 6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специјалитети до вашите домови.
Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко. Звезди се кријат. Нали слушаш, майко, Стојанова, како лудо единец ти кола, си од живот среќа да ти нема, сета моја младост што ја зема. Цел век срце да му биде тажно, 3 години што ме љуби лажно. Прости, прости, но јас не сум крива, ке го помнам се дури сум жива. Нека мајко клетва да го фати, само сакам пак да ми се врати. Прости, прости, но јас не сум крива, ке го помнам се дури сум жива. Нека мајко клетва да го фати, само сакам пак да ми се врати. Нали слушаш, мајко, Стојанова, што би рекла да сум терка твоја. 3 години некој да ме мами, дали усни ке го помнат сами. Дали нема да ти биде мака, 3 години лажно што ме сака. Прости, прости, но јас не сум крива, ке го помнам се дури сум жива. Нека мајко клетва да го фати, само сакам пак да ми се врати. Прости, прости, но јас не сум крива, ке го помнам се дури сум жива. Нека мајко клетва да го фати, само сакам пак да ми се врати. Нека мајко клетва да го фати, само сакам пак да ми се врати. Максис Дели е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Максис Дели е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши нарачки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Максис Дели можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал,
сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така Maxis Deli ги продава своите приватни заштитни знаци Maxis Meats, Градина и Сонце. Maxis Deli се наоѓа на 4160 15-та милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Maxis Deli. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Ženi
Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586 731 3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyke во Shelby Township. Гробиштата Guardian Angel ви ја представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel, каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800 275 9574 во Guardian Angel Cemetery. Nasred selo golemo, izavor voda studena, do vodata studena, prava svadba golema, eveja nevestata, oroto go zaigra. Što baba si nevesta,
Veselu ti дека idam, sakam nade da te vidam. Šućur baka, lično momče, što ti tek na prda počneš, pa mi reče slatka duma, odi sama veke pukna, pa mi reče slatka duma, odi sama veke pukna. Cela noć sedam i mislim na tebe sevdo golema. Boga ne te gledam, mir nemam za mene, ti si sudena. Moja kalina, moma najlična, dete zema, mlada nevesta. Moja kalina, pesna ubava, pesno moja lek zadušava. Idi pokraj mene do veka ti, moja crnoka. Cel svet nema takva lika kako tebe, moja kalina. Moja kalina, moma najlična, dete zema, mlada nevesta. Moja kalina, pesna ubava, pesno moja lek zadušava. Moja kalina, moma najlična, dete zema, mlada nevesta. Moja kalina, pesna ubava, pesno moja lek zadušava. Семејствата на Вуџек и Калкатера им служат на народот на Детройт веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586 826 8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586 677 4000.
braća i sestri, crno zalivte. Ja rasplakavte, cela pitola, ja zacrnivte, Makedonija. Dušmani zverovi, da Boga da se sotrete, dojde vreme, dojde čas, so vas da ja rešime. So godini se spremate, puški zemate, na ovoj miren dreven narod zlo nanesote. Vi je dobro znajete što napravite, mnogo brzo naše dobro zaboravite. I su puški kleti da ste na nas trgnate, naši majki, braća i sestri, crno zalivte. Vi je dobro znajete što napravite, ova sveta rodna zemlja ja ispoganite. Ako treba se do jedan život dava me, Makedonijo, zemljo mila, ke te brani me. A svelo velam nema me, ne se dava me, ova zemlja ubava, te ja brani me. A Gospod zlaten gleda se, će vi vrati se, što namojte drugari, život zedovte. I to ne se, što ni zedovte, naši majki, braća i sestri, crno zalivte. Ja rasplakavte, cela pitola, ja zacrnivte, Makedonija. Dušmani zverovi, da Boga da se sotrete, dojde vreme, dojde čas, so vas da ja rešime. So godini se spremate, puški zemate, na ovoj miren dreven narod zlo nanesote. Vi je dobro znajete što napravite, mnogo brzo naše dobro zaboravite. I su puški kleti da ste na nas trgnate, naši majki, braća i sestri, crno zalivte. Vi je dobro znajete što napravite, ova sveta rodna zemlja ja ispoganite. Ako treba se do jedan život dava me, Makedonijo, zemljo mila, ke te brani me. O, teško mi je zemljo mila, teška tagavo duša se svila. Pak mi te gazat dušmani kleti, pak ti gi pala tvojte sela, pak sakat zemljo da mi te delat. O, prokleti, da se prokleti. No verovaj majko na tvojte čeda, što ne žalat život da ostaneš cela. Slava i počit na site, što dadoa život za tebe, Makedonijo mila.
ostavi. Živeam ko da umiram, moja duša gola pustina. I tu na nebo, i tu na zemlja su. O kako te ljubi neko i drug. Živeam ko da umiram, moja duša gola pustina. I tu na nebo, i tu na zemlja su. O kako te ljubi neko i drug. Da li možeš ti da me razbereš? Da li znaješ koliko teško je prv pat nekoj iskreno ljubav jas? Zomaški solzi ljubav pišu Živeam ko da umiram, moja duša gola pustina. I tu na nebo, i tu na zemlja su. O kako te ljubi neko i drug. Živeam ko da umiram, moja duša gola pustina. I tu na nebo, i tu na zemlja su. O kako te ljubi neko i drug. Živeam ko da umiram, moja duša gola pustina. I tu na nebo, i tu na zemlja su. O kako te ljubi neko i drug. Živeam ko da umiram, moja duša gola pustina. I tu na nebo, i tu na zemlja su. O kako te ljubi neko i drug. Na porta, ne li te tebe sram